задоволство денеска да разговараме со луѓето кои долги години помагаат Македонија да биде похумано и поправедно општество. Во разговорот заклучивме дека сите оние кои што се соочуваат со било какви посебни потреби, хендикеп или инвалидитет во Македонија, плаќаат двојна цена. Прво заради тоа што Македонија генерално е сиромашно општество, а второ заради тоа што имаат дополнителни проблеми предизвикани од тој хендикеп или тој инвалидитет. Инвалидните лица во Македонија не бараат преколек погач. Бараат еднаквост и бараат шанса за пристоен живот. Ништо повеќе и ништо помалку. Се договоривме дека новата влада на Социјалдемократскиот сојуз ќе почитува два принципи. Прво, точно ќе се знае колку пари од државата одат на поддршка на овие најзагрозени лица. И второ, ништо нема да правиме за нив без нив. Денеска во Македонија честопати административци и бюрократи ги пишуваат законите и подзаконските акти, а потоа со нив мака мачат овие кои што се инвалидни лица. Тоа ќе го промениме и ќе воведеме пракса во која тие ќе бидат вклучени во пишувањето на закони, тие ќе бидат вклучени во создавањето на главни политики за нивно помагање. Преземаме обврска во првата година од владата на Социјалдемократскиот сојуз да ја ратификуваме конвенцијата на Обединетите нации и опциониот протокол, кој во многу ќе ги подобри условите за живот на инвалидните лица. Предвидуваме поддршка на нивно вработување во приватниот бизнис со субвенции, меѓутоа и примање на инвалидни лица во администрацијата, кои што ќе ја направат администрацијата да биде похумана и поотворена кон сите лица со посебни потреби. Предвидуваме во делот на пристапност да практикуваме урбанистичка строгост, да не се дозволува особено државните згради да се градат нови, а при тоа да не се предвидуваат можности за пристап на лицата со хендикеп. Предвидуваме посебни политики за зголемување на учеството на деца со посебни потреби во, да кажам, образованието кое што треба да биде инклузивно за сите. Денеска во Македонија само 18% од училиштата имаат пристап на патека за деца со посебни потреби. Тоа ќе го промениме и нема да има ниту едно ново училиште кое што се гради, а да не го почитува овој принцип. Ќе го зголемиме процентот на деца со посебни потреби кои што ќе биде вклучен во процесот на образование, ќе дадеме шанса за истите да продолжат да студираат и најважно од се, ќе им дадеме шанса без разлика на тој инвалидитет кој што го имаат да се вклучат во нормалниот живот. Македонија е држава која за жал сочувствува со лицата со хендикеп, меѓутоа многу малку ги прифаќа во секојдневниот живот, во работата, во културните настани. И ако сакаме Македонија да биде праведна држава, тоа ќе мора да го промениме. Ви благодарам.